Почитувани гледачи, добар ден и добро дојдовте во уште една работна сабота на 24 вести, релаксирано денеска во студиото, меѓутоа по малку различно од останатите работни саботи. Никогаш имаме двајца, никогаш имаме тројца, меѓутоа денеска сме една на една. Некако тешко ми оди да имам две гостинки во студиото. Не знам зашто, еднаш кога се има само случајно да бидеме три жени во студио, денеска сме две. Сепак велам добар ден и добре дојде за Симона Спировска. Симона, добре дојде во работна сабота. Добро ве најдов. Требаше да бидеме повторно тројца во студиото, меѓутоа поради големите обврски, секако здравствените проблеми на дел од екипата во театар за деца и младенци, денеска ти си представник во работна сабота и заедно со тебе ќе поразговараме за сето она што се случува во театарот за деца и младенци, со тебе лично, својата професија. За жал, екипата е многу ангажирана во театарот за деца или и младенци. За да. И нека ви е со среќа, да, немате слободно време, затоа сакам да кажам за жал, сте преокупирани, меѓутоа тоа ви исполнува. Јас ќе поздравам цела екипа на театар за деца и младенци, Ембра Куртишова, која што денеска требаше да биде дел од нашата емисија заедно со тебе, и посакуваме подобро да ги надмине овие временски, веројатно метеоропатски проблеми кои што ги имаме во овој ноемвриски месец. Така. Добре дојде за тебе. Добре најдов. Како се чувствуваш во работа? Одлично. На сабота? Вторпат? Вторпат. Предходниот беше заедно со Васил Зафирчев, веднаш по премиерата на Соба со пијано. Одамна беше тоа, не сме се виделе. Од тогаш до сега, што се изменило, Симона? Како иде со работата, со филмовите, со театарот? Па, повеќе сум ангажирана во театар. Од тогаш снимив уште еден краток филм, Карма. Карма, на Наум Доксевски? Не, Карма е на Владимир Митревски Дјуле. А Наум Доксевски е доби награда за камера. За камера, да. Точно. Знам дека имаше нешто дека Наум доби доста награди за филмот Карма, одличен краткометражен, односно филм. Секак игре и на Синедејс, мислам, меѓутоа не знам кој ден точно. Сите оние кои што не следат, ќе погледнат која е програмата. Значи беше доста активна. Бев, да, повеќе во театар. Направивме одлични представи, почна да се развива младинската сцена во театарот за деца и младинци. Прва представа која ти имаше прилика да ја погледнеш. Да, јас сум се уште под импресија, да, се уште сум под импресија од нашиот клас. Представа која што ја препорачувам на сите кои што сакаат театар, кои што ја сакаат театарската уметност, иако е театар за деца и младенци, публиката во средата беше навистина воодушевена од она што вие на младинската сцена на театарот за деца и младенци го прикажувате. Така, почнавме да ја развивам и вечерната сцена, значи имаме представата нашиот клас во режија на професорот Владимир Милчин. Потоа исто така представата за Спаниот разум раѓа чудовишта, или денес не напишав не збор, исто така во режија на професорот Владимир Милчин. И Животинска фарма на Александра Кардалевска. Исто така, под младинска сцена се води представата Оливер Твист на Срджан Јаначиевич. Меѓутоа, таа се игра во термините од 19 часот. Останатите представи од вечерната сцена се играат во термините од 20 часот, само во среда. Само во среда. Значи, секоја среда во 20 часот, оние кои што се заинтересирани можат да дојдат на билетарницата на театар за деца и младенци, секако која и да ја погледат, нели нема да погрешат. Јас напоменав, нашиот клас ја погледнав со задоцнување, иако сега ќе ја гледам, сега ќе гледам, дојде моментот да ја погледнам, и навистина сум под импресија од она што вие како актерска екипа го изнесовте на сцената. Скоро 3 часа, можам да кажам, представа, навистина долга, и за сето време на сцената. Тоа мора да е многу исцрпувачко, со еден навистина горчлив проблем се соочува целата тематика, една болна тема. Болна тема, но за жал тема што не сме оставиле во минатото. Тоа е она жалното што представата се уште со текстот е актуелна. Да. Тоа е една представа која што се бави со погром кој што се случува во Полска. Меѓутоа, погром кој што не го прават германците, туку го прават полјаците врз своите соученици евреи. Тоа е тоа што остава без зборови. Тоа е тоа што ни кажува дека надворешниот пријател, непријател не ни е непријател, туку внатрешниот непријател ни уништува. Ова е текст кој што не толку често се поставува низ Европа, може би во само неколку земји е поставен. Имавме прилика да погледнеме израелска верзија на овој текст. Мислам дека гостуваа во јуни во МНТ театар.
Потоа знам дека постои полска представа нашиот клас. И сега, денес, или овие денови, треба да има премиера Сараевската нашиот клас. Така, за други не знам. Веројатно е поставено што на неколку места, меѓутоа не знам. А зошто сметате дека не толку се поставува често? Самата представа е тешка, тешка е за работа. Нашиот режисер Владимир Милчин извонредно ја завршил работата. Она што јас успеав да го видам и да го забележам кај вас како актери, една професионалност, една внесеност во ликовите, максимално од самиот почеток, односно предпочеток на представата, додека ние правевме галама и влегувавме, вие бевте веќе поставени на сцената без зборови, нешто што навистина во одушевува од почетокот до крајот. Па да, представата е таква што остава без зборови, дури ние имаме проблем да се прибереме после представата. Не е представа што можеш да ја одиграш туку така и да не те допре. Тоа никогаш не се случило. Се надевам дека нема да се случи, зашто ако се случи тоа, тогаш сме ја промашиле малку. Представата. Јас предлагам пред да продолжиме со разговорот за нашиот клас да погледнеме еден видео инсерт од самата оваа представа, да биде за гледачите малку појасно за што станува збор, за оние кои што досега немале можност да ја погледнат оваа представа. Драги гледачи, две минути од прилека извадоци од представата со една навистина добра музичка подлога. Некој љубител на оваа представа тоа го има подготвено, а ние предлагам сега да го погледнеме во работна сала. Kinderjahren, süße Kinderjahren. Eibig bleibt ihr wach in mein Sekoren. Wenn ihr tracht, wenn ihr seid, wird mir also bang und leid. Oi, wie schnell bin ich schon alt geworden. Alle du Scheine, nach kusch ich die Reize, bekalach deine. Deine Augen voll mit Chäin bringen in mein Herz rein. Hab gemeint, einmal du wett sein meine. Kinderjahren, junge, schöne Blumen. Zurück zu mir wird ihr schon mehr nicht kommen. Jahren alte, traurige, kalte, meure, schordige, haben ihr schönen Platz vernommen. Ете, тоа беше еден краток дел од нашиот клас. Можеш, Симона, ти да ни кажеш како учесник од оваа представа, како представник од нашиот клас и член на Театарот за деца и младенци, за целата екипа која што работеше на оваа представа? Па, покрај ансамблот, дел од ансамблот на Театарот за деца и младенци, меѓу кои што се Драган Довлев, Предрак Павловски, Владимир Лазовски, Бојан Кирковски, Мартин Јордановски, Емра Куртишова, Наташа Петрович, Ненат Митевски, Мики Анчевски и јас исто така сум дел од таа представа. Покрај нив го спомнав ми режисерот Владимир Милчин, потоа Крста Џидров, која направи сценографијата, одлична сценографија. Наградена секако. Наградена сценографија. И, така, и Марија Пупучевска, која ги направи костимите, исто така. Со награда. Дови награда да. За костимите. Да, представата беше наградена со Гран При на фестивалот во Крагуевац. Поднесе награда, како што напоменавме, и за најдобра костимографија и сценографија. Да. Најголемата награда ја добивате од публиката која што доа и ја гледа представата. Така. Така е, најголемата награда ја добиваме од публиката, која секоја среда кога се игра нашиот клас бара билет повеќе и која ја поздравува представата и не поздравува нас, како што еден актер само може да
посакаат да бидат поздравени. Какво е чувството да се биде дел од театарот за деца и младите и да се работи на представи од типот како што е нашиот клас, потоа чудовиштата, односно спаниот разум раѓа чудовишта. Спаниот разум раѓа чудовишта, тука е Оливер Твис, секако животинска фарма, па, а во другите термини детски представи. Епа, веројатно тоа е убавината што ни ја нуди театарот за деца и младенци нас како актери. Трансформација. Да, ние можеме да играме се, можеме да се треба, би требало да можеме да се пронајдеме во се. Најубавата работа е тоа што ние уживаме еден во друг на сцена. Јас се надевам дека и на другите колеги во другите театри тоа им се случува, бидејќи поубаво чувство тоа нема, да сакаш да бидеш со својот колега на сцена. И работењето на една представа секако дека ви исполнува, иако напоменавме нели на самиот почеток дека сте многу ангажирани, во моментов се обновува една. Се обновува за Малата сирена, представа на Дејан Дамјановски, ќе има, треба да има премиера во петок. Така. Односно, значи, утре, односно, да. Помината е премиерата, драги гости, зашто ова е работна сабота, не работна сабота, еве сега не фативте во една измама, можеме да кажеме. Меѓутоа, во секој случај ќе биде редовно на репертоарот на театарот за деца и младенци. Какво чувството да се работи во овој театар со колеги од типот на Драган Довлев, Предрак Павловски, па, Владимир Лазовски? Тоа се луѓе кои не прифатија со отворени раце и внимаваат на нас, не чуваат, не пазат, не подучуваат, не караат кога грешиме. Тие не прифатија како фамилија и не натера и ние да се однесуваме така кон нив. И тоа е богатството на тој театар. Да, им го крадете искуството секојдневно, секако. Да, нитре не има потреба да им го крадеме, бака ни го дава. Да, супер, одлично има да функционирате како едно семејство, тоа можев да го забележам. Голема близкост помеѓу сите вас, функционира сето тоа одлично и тоа се приметува на сцена, дека има големо разбирање помеѓу вас како ансамбл. Има и во тоа е, како што кажа, веќе убавината на тој театар. И сите се борите за представите. Се бориме и за представите, и за еден за друг се бориме. Еден за друг, да. И она што сакате што повеќе луѓе да ги погледнат представите, да. Кои што на вистина вредат и се секако за младинската публика, односно не само за младинската, плюс 14 вели овдека на овој флаер нашиот клас, плюс 14 секако до 77 или како велат, значи буквално сите оние кои што се љубители на театарот може да дојдат и да ја погледнат. Колку сте задоволни од интересот и од луѓето кои што сакаат да ги погледнат вашите представи? Па има голем интерес за представите што се играат на вечерната сцена. Има одлични реакции. Мислам дека публиката веќе се навикнува дека во театарот за деца и младинци постои младинска, односно вечерна сцена, секоја среда од 20 часот. Никој не мислеше дека тоа ќе биде лесен процес. Зашто не е лесен процес публиката да се навикне да доаѓа на представи за возрастни во театарот за деца? До сега доаѓале на детски представи, на куклени представи. Меѓутоа, оди полека. Ета, се навикнува публиката, доаѓа. Колку често подготвувате нови представи? Дали еве сега сме на крајот од 2015 година? Има можеби некои планови за 2016-та, некои представи кои што ќе се подготвуваат? Епа, за 2016-та година го чекаме да видиме кои представи ќе ни бидат одобрени од Министерство. Мислам дека повторно сме конкурирале како театар за три проекти, за детска представа, куклена представа и представа за вечерната сцена. И се надеваме, се разбира дека ќе ги добиеме сите три, особено вечерната сцена, бидејќи треба да продолжи да функционира. Покрај фестивалот во Крагуевац, каде што настапивте, дали оваа представа има отпатувано некаде на друго место, дали се има прикажано пред некоја друга публика? А пред прелепската публика, на Војдан Чернодрински, таму имавме одлична изведба. Тоа беше прв фестивал за таа представа. Одлично, јас верувам дека можеби ќе постои можности гледачите, односно публиката која што сака да види добри представи ширум Македонија да погледне затоа што заслужува представа, оваа представа да трае подолго, а во оглед на тоа каква ситуација ние во општеството е секогаш актуелна и за жал ќе биде актуелна веројатно. Да, инаку можеби би било многу подобро да нема потреба од една ваква представа. И кога нема да има потреба, нека биде тука да не подсетува.
Да, што може да биде и што може да се случи. Нема многу да зборуваме повеќе за представата, само ќе ги поканиме гледачите да се информираат на билетерницата на театар за деца и младенци кога е следен пат на репертоар. Следната изведба треба да биде следниот месец. Следниот месец, да, меѓутоа секоја среда во 20 часот за оние кои што сакаат да отидат во театар за деца и младенци да гледаат одлична представа за младенци, да не кажат дека исто во театар за деца и младенци може да се почувствуваат помладо. А ние ќе направиме на куса пауза и за блокот реклами, ќе ги погледнеме, а потоа се враќаме и продолжуваме со разговорот со Симона Спировска. Според остварените резултати за 2014 година, Телекабел е 29-та фирма по успешност во Македонија. 18 години достигнувања. 18 години со вас. Почитувани корисници, ви благодариме на довербата. Почувствувајте ја удобноста и топлината со Планика Трекинг. Во овој дел од сезоната многу луѓе ги мачи кашлица. Јас сум доктор Тајс и при кашлица препорачувам Мукоплант. Мукоплант има тројно дејство. Го намалува дразнењето, го втечнува густиот секрет и ги ослободува дишните патишта. Со Мукоплант замолчете ја кашлицата на време. Традиционален хербален лек за деца и возрасни. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Еве не повторно се враќаме, продолжуваме со разговорот со Симона Спировска. Навистина поголем тим кој што работи на нашиот клас. Ние испуштивме дел од она кога јас го погледнав овој флаер овдека, навистина се потсетив на представата, имаше навистина многу интересни кукли кои што беа дел од самата представа. Тоа е изработка на Кире Василев. Кире Василев, кој исто така вработен во театарот за деца и младенци, многу често работи сценографија и ни прави одлични костими. Овој пат ги изработи куклите. Да, куклите ги изработи и имаше навистина многу добра музика во целата оваа представа, беше подкрепена со многу добра музика која што изработи. Две песни, односно два сонга изработи Маријан Нечак, да ги скомпонира. Текстовите на тие песни се дел од текстот на Слободжанек, дел од текстот на нашиот клас, а останатиот дел од музиката е избор кој го направи режисерот Владимир Милчев. Кажи ми, Симона, колку време се работи на една ваква представа од овој тип како нашиот клас? Па, не знам колку се работи, заради тоа се работи секогаш, уште се работи. Меѓутоа, ние направивме една подолга пауза, заради тоа што нашата колешка Наташа Петровиќ снимаше филм во Берлин и на наша голема радост сите прифативме и се согласивме дека треба да се направи пауза, а не да се земе нова глумица, на тоа инсистираше и режисерот. Так, одлично. И така и направивме. Супер. Значи дека вие се сите активни покрај театарот и во на филмот и на одредени телевизиски програми претпоставувам. Ти, Симона, беше тука како гостинка од филмот Соба со пијано, во меѓувреме споменавме и Карма. Колку те влече таа камера филмска? Тоа е друга магија. Ме влече, се разбира дека ме влече. Не можам да кажам зашто би се одлучила. Веројатно никогаш во животот би се понатаму би се одлучила за една од тие две работи, меѓутоа сега не. И нема потреба. Театарот си е сепак она поголема љубов. Тебе те знаем исто и како девојка која што многу сака да танцува. Да. Стандардните латино танци се твоја прва љубов или? Па, поено ми беа и стандардните латиноамериканските танци љубов. Сега останав на латиноамериканските танци, бидејќи бара голема посветеност. Наоѓаш време и за тоа во целата ова ангажираност околу театарот и представите? Наоѓам по 2 часа секој ден, наоѓам за да вежбам, за да се подготвам за светското првенство кое ќе биде сега во Виена. Браво. Значи за се има време кога нешто се сака и нешто. Има. Да, има време. Активна си секако во сите сфери од општеството, сакаш да гледаш што се случува, сакаш да бидеш дел од младината која што
покренува иницијатива за подобро утре, можам да сакам да, да, заради тоа што мислам дека тоа е моја обврска како уметник. Ако ние уметниците не ги покажеме маните на општеството, јас не знам кој друг би го направил тоа. Не можам да одделам Симона што протестира од Симона што игра на сцена во театар со деца и младенци, бидејќи јас сум еден низ човек кој што го изразува својот став, било на сцената, било на улицата. Да, ставот секој треба да го кажува јавно, поготово како што ти напомена, уметниците мора да имаат став. Меѓутоа, колку ти би навлегла, може би, понатаму во животот, подлабоко во тие води? Би се определила ли никогаш за политика и би била ли никогаш, може би, дел од политика? Јас мислам дека сум политички, не партиски, ќе потенцирам, политички активна со тоа што сум дел од општеството. Не само од јавниот живот, самото тоа што припаѓаме на оваа држава или на светот и на ова општествено уредување, ние сме политички битија. И мислам дека е крајно неодговорно да го отфрламе тоа. Да, тоа треба да биде секако борба на младината, на луѓето кои што треба и понатаму да живеат во општество, да биде нели едно поубаво и помирно и поблагородно општество понатаму, да може да се расте и да се живее во нешто што го има и надвор од Македонија, да не го бараме нели надвор од границите. Да, бидејќи мислам дека е лицемерно да зборуваме за нешто надвор од театарот, а да не сакаме за истото да зборуваме во театарот. Да. Кажи ми, Симона, колку си имала можност надвор да се пробаш како актерка, да работиш може би на некои проекти кои што се поврзани со театарот и со глумата надвор од Македонија? Па, пред 5 години, или не знам кога точно, ја работав мојата прва представа надвор од Македонија. Тоа беше во склоп на проектот Плоц, кој беше организиран од 5 земји. Англија, Полска, Италија, Бугарија и Македонија. Јас работав представа во Полска, во тој проект беше вклучена и мојата колешка Сања Арсовска, која е вработена во Драмскиот театар, и Владимир Тулиев. Ние бевме представници од Македонија, само ми се чини. Владимир работеше представа во Италија, Сања во Англија. После таа представа ми се јавија режисерот и собственик и собственикот на театарот во Италија, во Лече, кој беше вклучен во проектот и ме покани да работам таму представа. Ја направивме представата Зборот татко со режисерот Габриеле Вачис, кој веројатно тука ништо не значи, меѓутоа тоа е признат режисер кај нив. И таа представа ден денес се игра. И така, често што патувам таму. Што значи тоа за тебе како искуство, како млад актер? Па значи многу, не само заради тоа што сум излегла тука и сум сработила представа, туку заради тоа што сум имала можност да работам со колешки од Италија, една колешка од Бугарија, една колешка од Полска. Тоа е размена на искуство, тоа е без цена. Исто така, во истиот театар сработавме и проект кој што се однесуваше на бегалците, бидејќи Италија многу одамна се соочува со оваа криза, ние сега што ја гледаме. Таму беа собрани луѓе од сите страни на светот кои зборува и пеја за своите проблеми. И тоа исто е еден голем шамар, големо освестување. И кога ќе се вратиш тука, сваќаш за што треба да се бориш. Дали си се уште во комуникација со тие колеги од тие земји? Дали тие знаат што се случува кај нас, разменуваат или некои многу искусство? Малку се многу малку информации излегуваат од нашата држава, за жал. Особено за политичката криза која трае веќе со години. Јас се сеќавам, бев во Полска кога поина Мартин Нешковски и за неговото убиство не се чу 3 дена после представата, после убиството немаше ништо и режисерот реши дека треба на денот на премиерата на представата да го каже тоа и да потенцира, да каже дека во еден дел од Европа се случуваат страшни работи. Тоа во Полска се случи. Ете, тешко продираат. Што размислуваат тие? Каква е нивната представа и слика за Македонија? Па не сме далеку. Например, нашите колеги од Бугарија се соочуваат, како актери, се соочуваат со уште полоша ситуација во театарот кај нив. Зборам за поголемиот дел од театрите. Не знам каква е ситуацијата во Софија, но во помалите места е страшно. Во Полска веќе друга приказна. Приватните проекти, приватните театри, трупи се многу позастапени. И
тие можат да добијат и државни пари, можат ја да аплицираат и за пари од Европска Унија и да работат проекти во кои што никој нема да им се меша. Добро, во туваат теми кои ги засегаат. Нас тоа ни недостасува ли? Да, многу. Не ни недостасува, ние ги правиме тие проекти. Но ги правиме без финансиска поддршка и краток е нивниот живот. Се живее ли од актерството во Македонија? Се живее за актерството. Од актерството мора да се проживее целиот месец, па веројатно заради тоа сте постојано ангажирани на други проекти и работите нешто паралелно со она што е театарот и вашата љубов за која што вие нели живеете. Да. Да, да, нормално е тоа. Добро е. Голем дел од колегите се ангажирани околу турските серии, шпанските серии, веќе не знам какви серии. Да, јас ги разбирам и покрај нивна волја мора да се заработи, мора да се преживее. Да, иако сите би сакале да бидете вие оние кои што ќе бидете можеби надсинхронизирани некаде во некоја друга држава, не вие. Јас би сакала да не сум, ако може. Зашто? Па сум против тоа. Генерално си против синхронизацијата? Да. Сметаш дека е подобро да се слуша, едноставно се гледа целата целиот филм, целата серија? Да, бидејќи јазикот придонесува за доживувањето. И покрај тоа што не ги разбирам сите јазици на светот. Ама кога гледам германски филм, бидејќи имаат таков израз, ја сакам да слушам германски. Не сакам да слушам македонски. Да, подруга е секако е пореална целата слика за целиот филм подобро проаѓа. Меѓутоа ете како што кажа, добро е што и тоа го има овдека за да можат секако колегите на одреден начин да го дополнат својот буџет и да можат да останат да работат тука кај нас да се допринесуваат толку многу во театарот. Што во слободното време кое претпоставувам и него имаш толку многу, сакаш да правиш и да се релаксираш. Еве работна сабота, денеска е четврток, не е работна сабота, драги гледачи, меѓутоа ете покрај обврските кои што вие како уметници ги имате, саботите не ви се слободни, токму така ви се работни, баш како што името на емисијата денеска. Вие сте тогаш ангажирани најмногу да ги релаксирате младите љубители на театар. И во сабота и во недела. Единствен слободен ден е понеделник. И некогаш и тој не е слободен. Што побрзо за завршите тогаш со обврските, да. Не само обврски, некогаш и сами бараме да имаме проба во театар во понеделник, бидејќи тоа не е единствениот ден во кој што можеме да пробаме. Кажи ми, како се представите за најмалите? Мене тоа ми е секогаш драго да ги погледнам како родителите ги носат своите деца во театарот за деца и младенци, од мали да ја добија таа љубов кон театарот. Волшебно е, јас ги носам моите внуки. Од 2 години ги носам моите внуки во театар и тие немаат никаков проблем, ги гледаат представите. Волшебно и ние се чувствуваме убаво кога играме за нив. Да, најсмејната публика е тоа. Дали твоите внуки се во публика кога си ти на сцената? Знаат ли да изреагираат на сред представа? Па не, зашто знаат дека јас сум таму и треба да бидам таму и нема да разговараме за време на представата. И после дискутираме за представата. Да. Симона, која е таа, велиш 2 години, која е најмалата граница кога може некој дете да дојде да погледне представа? Веројатно 2, затоа што ти предходно ги имаш подготвено и знаат што може да очекуваат там. Да, не знам, тоа веројатно зависи од децата, меѓутоа најмногу од родителите. Не може, без да го однесе родител од детето во театар, не може да процени дали е премладо, дали нема трпение. Но може да влезат на 10 и на 15 минути, веројатно, па доколку видат нетрпение да излезат, па наредниот пат половина час и да се зголеми тоа. И треба да се одбере соодветна представа, бидејќи не имаме представи за од најмала возраст. Имаме представи кои што се за дечиња од 10 од 11 години, кои што малите од 2 и пол, 3 години нема да ги прифатат. На секако да, ќе си има представи најразличен репертуар, меѓутоа добро е да децата ја добијат таа љубов за театарот. Ти каде ја доби љубовта за театарот? Дали ти исто така можеш? Во театарот за деца и младинци, меѓутоа во театарот за деца и младинци јас кога бев мала и кога ја гледав Принцесата на зрно грашок, не беше на ова место. Сега постарите колеги ми кажуваат дека таа представа сум ја гледала во киноцентар веројатно. Јас се сеќавам на таа представа, мајка ми кажува дека сум ги гледала и сум гледала и некоја кабаретска представа која моите колеги сегашни ја подготвувале уште пред Принцесата на зрно грашок, меѓутоа јас не се сеќавам. На тоа се сеќавам, на прва представа на која што се сеќавам е Принцесата на зрно грашок. Тогаш значи се роди таа љубов кај тебе која уште се игра. Се уште се игра. Ти во кој представи се настапуваш? Во Оливер Твист, Бајка за царот, Нај, Алиса во земјата на чудата, Могли.
За Спанијот разум раѓа чудовишта, нашиот клас, животинска фарма. Доста представи кои што се на репертар. Вие како актери доста сте активни или на сцената, играте, пеете, играњето тебе ти е многу лесно, секако дека и пењето, она што го забележав исто и нашиот клас, имате на вистина извонредна една изведба музичка, да го најажи буквално секој кој што е на во публика присутен во тој момент. Па да, тоа го бара театарот од нас, некој е поспремен, некој е помалку спремен, но немаме таков кој не спремен. Да. Имаш ли ти можеби некогаш дилеми во животот за тоа дали да продолжиш со актерство, односно да бидеш актерка или можеби да тргнеш во некои други води? А јас кога требаше да се запишувам, кога матурирав и требаше да се запишувам на факултет, се погоди во годината во која што има дупка на факултетот за драмски уметности, односно не се прима клас актери. И запнав да се запишам на филолошки, на македонски јазик и јужнословенска книжевност и мојата не ме пуштија. Меѓутоа мојата не знае дека сакам да се запишам на глум. И во таа една година јас ги подготвив и моите родители, се запишав на правен. Так. И старав една година, фатив услов за втора и се откажав. Да, затоа што љубовта кон театарот за актерство била поголема. А зашто велиш твоите не дозволуваа да се занимаваш со актерство, сметаш? Не со актерство, не ни знаеа во тоа време. Не сакаа да се занимавам, не сакаа да се запишам на филолошки. А не сакаа. Мислеа дека не треба да се занимавам со тоа. Пријасно тоа е не се борев многу. Меѓутоа кога станав збор за драмскиот факултет, тогаш немаше никакви дилеми, никакви проблеми. Јас немав дилеми, да. Меѓутоа тие има. Да, но поддржава, безрезервно ме поддржа на првиот пат кога ме гледа, тука заврши се. Одлично. А со танцувањето исто така од мала се занимаваш? Со танцувањето се занимавам 24, во септември ќе наполнам 25 години како се занимавам со танц. А е тоа е на инсистирање на моите родители. Алал да имаш што инсистира, нели? Верувам дека да, ти си благодарна поради тоа. Да, се разбира. Се сеќавам и на моменти кога сум била болна и кога ми викале ни ништо не ти. Треба да одиш и да вежбаш. И се ќе ти помине. И мислам дека таа е дисциплина која ми се најди во театар. Така, секако дека се наоѓа во театарот, пењето, играњето, глумата, веројатно се тоа, се тоа уметност и се тоа вас ве исполнува. Симона, ни кажа дека ете слободно време или немаш? Па речи си да немам. Кога имам, се посветувам на читање или се посветувам на читање, на препрочитување на текстовите кои веќе ги играм, за да најдам нешто ново, да најдам нешто возбудливо. Во нашиот клас што погледнав, сега повторно се враќаме на нашиот клас затоа што импресиите се многу големи, сакаме да ги поканеме и гледачите нели да ја гледаат оваа представа. Подеднакво сте на сцената постојано сите актери. Она што е силината која што жените ја имаат и која што храброста која што ја носат. Па сметаш ли дека жените не треба повеќе да се нарекуваат дека се послаб пол? Како ја гледаш ти денеска жената? Жената е силна, рамноправна, барем сакам да ја гледам така. Не мислам дека се посла пол, што е биолошки докажано. Знаеме дека породилните булки мажите не ви издржале. И кивавица не може да се обична настинка да издржат, нема породилни. Мислам дека секој човек, без разлика на полот, наоѓа сила, особено во тешки моменти, наоѓа сила во себе. Да изоди, да го крене тој што е паднат покрај него и да победи на некој начин, ако може некој да победи во таква ситуација. Бидејќи во нашиот клас нема победник. Сите губиме на крај. А кога борбата е тука помеѓу внатрешноста, помеѓу пријателите, другарите. Помеѓу другарите, помеѓу оние најблиските, тоа е најголемата болка кога ударот стигнува од некој тука блиску кој е до тебе. Од тоа не можеш ни да се браниш. Некогаш не ни сакаш да се браниш од тоа. А ти предизвикува ли потешкоти овој текст и ова ситуација кога се наоѓаш ете во едно општество каде што живееме? Веруваш ли ти на луѓето околу тебе? Можеш ли да се подпреш на некого безусловно? Се подпирам, се разочарувам и пак се подпирам. Чи? Не можам, не мислам дека како и не само како човек и како актер би можела да функционирам ако не се подпрам. И ако не им верувам на луѓето. Зашто ако не им верувам приватно, нема да им верувам ни на сцена. Меѓутоа мора да се продолжи да се верува и да се работи затоа што само така успесите можат да излезат, разочарувањата за жал се делот од животот и не само успесите, не знам, јас се надевам, а се надевам дека и сите мои колеги размислуваат така дека треба да го минуваме во општество. Што Шекспир вели дека треба да бидеме огледало на општеството,
Брехт вели дека треба да го обликуваме општеството. И мислам дека треба да се држиме до тоа. Што е она што ти би го направила како уметник за едно подобро општество? Што, која е твојата визија и која е твојата идеја и цел замисла да нешто направиш, а да помогнеш да биде подобро? Па, мислам дека со представите кои ги правиме, прилонесуваме за подобро општество. Или бар се бориме за подобро општество. Бидејќи не е, има представи кои се неважни, кои му се случуваат на секој актер. Да, тие се убави, естетски одлично изгледаат, публиката ги прифаѓа. Меѓутоа, за тоа што го живееме денес се неважни. Нормално дека е предизвик и на такви представи да се работи. Секој лик што му е даден на еден актер е предизвик за тој актер. Да. Велиш дека се разочаруваш, па продолжуваш понатаму да веруваш и се. Колку си искрена и колку сето она што ти пречи го кажуваш во лице на луѓето кои што се околу тебе? Па не знам, веројатно го кажувам. Сакаш ли тебе да ти ја кажуваат повеќе вистината или може да ти премолчат некои работи? Па сакам да ми ја кажат вистината и сум обкружена со луѓе кои сакаат да ми ја кажувам вистината. И а критик... не сум имала проблем. Да. Кога станува збор за театарот, за представите, за оно што сте го изнеле на сцена, најдобар и твој најискрен критичар имаш некој кој што... Па... Сакаш да го слушнеш веднаш после изведба која што ја имаш? Да, колегите. Колегите можат да ми кажат се, јас можам да споделам со нив. Да. Со работката со Владимир Милчин на нашиот клас и без на сцената. Без сцената. Јас имам среќа да дипломирам и да магистрирам кај професорот Милчин. И секој нов процес со него е уште едно завршување на факултет, уште една дипломска работа. Уште едно растење големо. Уште едно големо растење. Нека верувам дека соработката ќе продолжи и дека секако ќе имаме нови представи кои што ќе ги гледаме, оние кои што не сме ги погледнале досега, време е да се погледнат. Да. Ова се извонредни месеци кога надвор веќе не е ни толку пријатно за шетање. Театарот е извонреден избор за покривање на оние слободни часа од еден работен ден кога некој може нешто да допринесе за себе си и за најблиските. Ја верувам дека и тоа е многу добар подарок и за блиските пријатели. Да. Два билета да отидат на билетарница некому да ги покланат, ќе покланат едно големо богатство. Се разбира и се обидува што се обидуваме со возрастните да го направиме, односно да ги од да им кажеме каде живеат. Тоа ако се обидуваме и со младите да го направиме. Зашто ти представат Оливер Твист е представа што зборува за гнилото општество во кое се живеело тогашно се живее и денес. Да, мора да се чита, да се гледаат представи за да се отвори умот и да се размислува малку повеќе. Доколку се сконцентрираме само на невидни работи, тогаш не знаеме каде сме. Се ни е убаво, веројатно, и се ни е сјајно. И мислиме дека се околу нас е розово. Затоа сте тука вие уметниците да ни ги отварате на нас очите. Така. Симона, ти благодарам што денеска покрај сите обврски кои што ги имаш, успеа да дојдеш како дел од театарот за деца и младенци да бидеш наша гостинка. Верувам дека во некој од следните ќе се најде можност и некои од останатите членови на ансамблот на театарот за деца и младенци да бидат дел од работ на Сабот или од некои од другите емисии кај нас на 24 вести, за да на гледачите им доближиме малку поблиску што се вие таму работите и колку така. Сте вие всушност многу активни. Да. Дали еве на крај последно прашање нека биде, наоѓаш можеби некогаш време пак и да отидеш на некој спортски надпревар, се гледаш себе си на трибините? Се гледам сега поретко одам, но пред представа, ако сум во театар и треба се подготвувам за представа, кога има ракомет, гледам ракомет. Гледаш од дома или? Не, гледам во театар пред телевизор. Аха. И таму се подготвувам за представата. А, така, одлично, значи имате навивачки тим, предпоставувам таму имаме, во самиот. Сите. Сите. Сите сте. Добро е, одлично е тоа што на одреден начин се расположувате пред сама представа, предпоставувам дека сите имате ритуали како влагате на представа. Да. Да, најчесто си посакуваме успех и си се бодриме. Јас ви посакувам овде како успех и понатаму во работата и театарот за деца и младенци. Многу успешни представи и многу награди како со нашиот клас и како со сите останати кои што голема е листата на награди и признанија кои што театарот за деца и младенци ги има добиено. Се разбира, да. Ти благодарам. Драги гледачи, ви благодарам и вам за вниманието со кое што денеска не следевте. Верувам дека ви беше забавно и интересно и верувам дека ви дадовме една мотивација, желба да отидете и да бидете дел од некој од представите од театарот за деца и младенци, секако и од останатите театри кои што функционираат, работат, имаат навистина добри представи на репертуар. Нека биде тоа вашиот избор за релаксација и за уживање. А до тогаш секако бидете со нас и гледате 24 вести.
Istinsko temno. Zlatan dab. Dark. Strunka i jas. Šo da ti raspravam? Strunka. Tradicionalno osvežuvanje. Like a